Со зборовите „Јас не сум само автомобил, јас сум брз, бучен и помалку луд“, Порше започна со обележувањето на 50 годишнината од појавувањето на 911 Carrera RS. Токму оваа комбинација во ознаката на иконата ја направи легенда која и ден денес живее. Значењето на овој модел од 1972 година остана единствено. Беше најбрзиот германски автомобил од сериско производство и прв кој имаше спойлери и напред и назад. Замислен повеќе како патна верзија на тркачкиот автомобил, 911 Carrera RS имаше 2,7 литарски мотор со 210 коњски сили. Заради лесната каросерија, спринтот до 100 траеше 5,8 секунди, а максимално стигнуваше до 245 километри на час. Беше предвидено да се направат 500 примероци, колку што беа потребни за хомологација за настап на тогашната Група 4, кои се распродадаа за помалку од два месеца. Порше попушти и продолжи да го произведува уште половина година, пласирајќи уште 1080 примероци од него. Доколку нешто ви значи, цената на основната верзија, која немаше задно седиште, патосници, часовник и наслони за рацете, изнесуваше 34.000 германски марки. Таа сума со пресметана инфлација денес е еквивалент на 110.000 евра, колку што сега чини најевтиниот 911.